Екипите на Брегалница Борец и на Кит Гопек Тио засега се единствените екипи кои освојуваа по две победи во Втората лига Исток. Веќе во третото коло утре сабота во Пехчево ќе се сретнат екипите на Кит Го и на Брегалница, по што ќе се знае која екипа моментално е подобра или пак ќе има мирољубива поделба на пленот. Веќе се делегирани официјалните лица за овој дерби натпревар, во кој главна свирка ќе биде Игор Стојчевски, на кого ќе му помага Даниел Василевски, Бранко Путилин и во улога на четврти судија ќе биде Дарко Стојчевски, сите од Скопје. За контролор е делегиран Бранко Маноиловски од Тетово, делегат ќе биде Горан Бошевски од Скопје. Утре не очекува еден, по мене, исклучително тежок натпревар против добро организираната екипа на фудбалскиот клуб Кит Го од Пехчево. Ние, како и на секој натпревар, така и на утрешниот, ќе одиме да се надигруваме и секако дека ќе се обидеме да ги освоиме трите бода. Се надевам на фер и коректна игра од двете екипи и ја замолувам публиката да дојде во што поголем број, да даде поддршка и се надевам дека ќе биде сѐ во најдобар ред. Што се однесува до нашата екипа, мислам дека сите се на располагање, освен Дарко Размовски, кој сепак ќе одлучиме пред самиот натпревар дали ќе биде во комбинација за натпреварот против Кит Го од Пехчево. Па, сметам дека утре не очекува тежок натпревар со многу борба на двете страни. Екипата на Кит Го бележи позитивни резултати во изминатиот период и затоа ги респектирам на тој аспект, но сметам дека доколку ние бидеме на потребното ниво и доколку одиграме еден добар натпревар, мислам дека нема да имаме проблем. Утре не очекува голем натпревар, за нас посебно важен. Ние, како и во претходните два натпревари, покажавме дека сме многу добра екипа, многу добро организирана екипа. Утре се надеваме дека ќе победиме и дека ќе ги оствариме максималните 9 поени. Расположението е на највисоко ниво и утре само треба да одиме да победиме и да си ги донесеме трите бода во Штип. Еве ги комплетните двојки за ова трето коло. Кит Го Пехчево Брегалница, Каменица Саса Кожух. Овие два натпревари ќе се одиграат во сабота со почеток во 16 часот и 15 минути. Натпреварите Детонит Плачковица, Партизан Обрашани Борец и Тиквеш Вардар Неготино ќе се одиграат во недела со почеток во 16 часот и 15 минути.